Рубљата падна на рекордно ниско ниво. Московската берза денес остана затворена, а руската централна банка ги зголеми каматите на кредитите и забрани продажба на акции во странство. Ова се првите последици откако економските санкции против Русија стапија на сила. Економската реалност значително се промени и официјалниот став на Кремљин. 40% беше најголемиот пад на вредноста на рубљата во текот на ноќта и во еден момент, еден американски долар вредеше 119 рубљи. За утринава, малку да се стабилизира состојбата и падот на вредноста на рубљата да се задржи на 20%, па сегашниот курс е 101 рубља за еден американски долар. Граѓани во редици чекаат пред банкоматите и шалтерите во банка за да подигнат што е можно по голема сума на пари во готовина, бидејќи не знаат што ќе донесе утрешниот ден и евентуалната нова рунда на економски санкции. Според американскиот Newsweek, од почетокот на инвазијата врз Украина, за само 5 дена, руските граѓани и бизнеси повлекле околу 1,3 милиарди долари од сметките во банките, што пак според руската централна банка е најголема побарувачка за готовина уште од март 2020 година, веднаш по избивањето на пандемијата на COVID-19. Како последица на санкциите од Западот, руската централна банка денеска ја зголеми основната каматна стапка од 9,5 на 20%, за да помогне при стабилизирање на курсот на рубљата и за сопирање на инфлацијата. Покрај тоа, централната банка во Русија им забрани на трговците со хартија од вредност да продаваат руски хартија од вредност на странци. Russland geht langsam, aber sicher das Geld aus. Von daher versucht die Zentralbank mit einer dramatischen Zinserhöhung das Kapital in Russland zu halten. Die Chancen sind aber sehr gering. Russland ist der Paria, der Aussätzige, der Robin Hood sozusagen unter den Finanzmärkten. Da will keiner mehr jetzt bleiben. Und wenn über das Abkommen SWIFT, das ja teilweise jetzt dann eben abgeklemmt ist für die russische Seite, selbst Russland an seine Devisenreserven nicht mehr rankommt, dann geht Putin das Geld für die Kriegswirtschaft aus. Und wir sehen ja schon, dass die einzelnen Banken, russische Banken pleite gehen. Sie haben einfach keinen Zugang mehr jetzt zu Kapital. Und eine Bank ohne Liquidität, tja, ist wie der Steakliebhaber ohne Steaks. Денеска Јапонија соопшти дека ги прекинува сите трансакции со руската централна банка. Со економските санкции замрзнате дел од девизните резерви на руската централна банка кои се проценуваат на вкупно 640 милиарди долари, но засега нема прецизна бројка колкав е тој дел, бидејќи со санкциите не се опфатени резервите кои се чуваат во Москва и во Кина. Засега нема најави дали и кога ќе се отвори московската берза и колкав е падот на берзата, а се уште се чека на листата на руските банки кои се исклучени од SWIFT системот.